Граѓаните знаат, владата на ВМРО-ДПМНЕ во текот на 2009, 2011 година ја обезбеди најголемата кредитна линија за мали и средни претпријатија во историјата на Македонија, во висина од 100 милиони евра. И она што е најважно е дека тие средства се достапни со исклучително поволна каматна стапка од 5,5%. Кредитната линија пред се е наменета за финансиска поддршка на мали и средни претпријатија и почетни бизнеси, особено за компании од 50 до 250 вработени. Резултатите од оваа кредитна линија, воведена во текот на најголемата светска економска криза, се повеќе од позитивни. Со овој потег, владата на ВМРО-ДПМНЕ се овозможи реализација на 305 проекти, со што наместо како во соседството да дојде до отпуштање на вработени, во Македонија, а со тоа и во Струмица, бројот на вработените се зголеми за нови 1950 работници. Почитувани колеги бизнисмени, ние не застануваме тука. Владата на ВМРО-ДПМНЕ продолжува да го развива партнерскиот однос со претприемачите. Во таа насока, ние, идните пратеници во Собранието на Република Македонија, една од првите работи со која ќе се зафатиме е донесувањето на Законот за уредување на односите со Европската инвестициона банка, со што најдоцна до јули оваа година на македонските компании ќе бидат ставени на располагање и нови 50 милиони евра. Тие и дополнително 100 милиони евра, кои владата на ВМРО-ДПМНЕ ги обезбедува преку буџетот на Република Македонија, до крајот на 2012 година ќе прераснат во дополнителни 150 милиони евра со бонус од повластена каматна стапка. Ова и многу другите економски проекти зацртани во нашиот манифест за реформи и развој се гаранција дека Струмица е на вистинскиот пат да го потврди својот статус на своевиден економски рис. Драги сограѓани претприемачи, ова е ретка можност која Струмица ја добива. Во Собранието на Република Македонија, од страна на победничката партија на ВМРО-ДПМНЕ, да има четири пратеници кои своите мандати ќе ги стават во служба на потребите на граѓаните. Во тој смисол, моето деловно искуство, моите лични контакти и новата влада на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде она страна која знае, може и сака. Струмица, центар на земјоделието, производството и трговијата во овој дел од Балканот, да станат најпривлечна бизнис дестинација.